Научната конференција «Обштествените промени во глобалниот свет» денес беше свечено отворена од проректорот за наука на УГДА, професор доктор Блажо Боев, и од деканот на правниот факултет, професор доктор Јован Ананиев. Конференцијата е втора по ред и според зборовите на проректорот Боев, во иднина, ваквите конференции ќе бидат секојдневија на Универзитетот Гоце Делчев. Ова е една нормална работа на универзитетот, ништо посебно не се случува, се случува секојдневна активност на универзитетот во делот на организирањето на научни конференции, меѓународни средби, меѓународни контакти на различни нивоа кои се несуваат во делот на истражувањето, образованието и науката. Оваа конференција денеска ја организира правен факултет и се однесува на одредени состојби и активности во делот на развојот на правната наука, меѓународните односи, комуникациите може се постојат меѓу одредени универзитети во Руската Федерација, кај нас и некои други, да кажем, земји во Европа. Генерално гледано, реков, нормална активност на универзитетот се повеќе и повеќе се случува и тоа ќе стане секојдневни на универзитетот. Ке има ли вакви други научни конференции? Да, дефинитивно, реков, тоа е секојдневни на универзитетот и очекувате дека тие активности ќе се заселат до крајни граници, мислам дека скоро секој месец има некоја активност. Деканот на правниот факултет, професор доктор Јован Ананиев, потсети дека ова е продолжение на минатогодишната конференција и дека опфаќа многу актуелни теми. Имаме гости од повеќе од 17 земји, пријавено над 150 трудови кои ќе бидат објавени во тритомни зборник на трудови. Задачата на обществените науки е да констатираат одредени состојби, да предложат одредени решенија и тие решенија, доколку во одредена мера бидат прифатени, тоа значи дека науката го има постигнато оно што треба да го постигне, значи да биде во функција на тие обществени промени. Значи тие обществени промени од наша перспектива се всушност развојни промени, не се ретроградни промени, така да тоа е функцијата на обществените науки. Овогодишната конференција се организира во партнерство со Факултетот за право, политички науки и криминологија при Универзитетот во Лиеж, Белгија, како и правниот факултет при Државниот универзитет во Воронеж, Русија. Конференцијата трае два дена.